Секоја една книга почнува со порака некоја што имаш да кажеш. Преку творење ние се ставаме над природата. Не се расте преку уништување, преку создавање се расте и да, тоа е мојата порака, нели? Создавајте на било каков начин. Секој добар криминалистички роман почнува со мистерија. Убиецот е тука некаде. Трагите се пред нас. Само добрите умови може да ги поврзат. Во оваа епизода зборуваме со Анде Јанков, автор на криминалистички романи што ќе ве остават без див, меѓу кои серијалот со главниот лик, инспектор Виктор Николов, кој досега има 4 дела. Виенски гамбит, Сигурен ризик, Само Бог простува, Кобаяши Мару. Следната книга ќе излезе во мај, а ќе биде посветена на настраданите во ужасната трагедија во Кошање. Зборевме за вистински случаи, книжевни пресврти и за тајните на пишување добар трилер. А може би откривме и нешто повеќе. Кажи ми која ќе е. Па можеме да. Можеме. Ова до душа веќе гледаш, Марија рече дека се снима така да може и ова да биде почеток, зашто немам спремено почеток. Да, инкогнито да влезе. Да. Добре дојавте во уште еден подкаст. Денеска имаме чест да имаме еден специјален гостин со кој што сигурен сум дека ќе имаме интересна емисија, еден од најпознатите македонски модерни автори, човек кој знае како да создаде заплет што ќе ве држи во неизвестност до последната страница. Анде Јанков. Добре дојде. Добро те најдов, колега подкастер. Фала ти што ме покани во твојот подкаст, бидејќи колку што знам да те пратам, не си имал до сега од книжевност вака човек, така што драго ми е што прв ќе влеземе како современ писател. И се надевам дека не ме дојдеш последен. Читам книги, не читам премногу, меѓутоа читам доволно и не знам, онака ми кликна кога баравме гости, викам чекај, дај викам имаме писатели да направиме муавет со некој, ова ми текна на тебе. Затоа што си еден од ретките, мислам во Македонија кој што пишува криминалистика. Сега веќе ги имам, меѓутоа да, меѓу првите така? Почнав тоа да го правам и уште го правам. Да. Епа, криминалистика е усвари мојот омилен жаран во книгите и така да затоа мислам дека ќе имам интересна емисија. Кажи ми, од каде писател? Од каде? Усвари, као нешто на прашањето е, Не, се чувствуваш ли како писател? ти го разбирам прашањето. Да, види, ако веќе станува збор, бидејќи тоа е малку скотливо прашање од аспект на терминологија. Меѓутоа, да, ако се доживувам на некој начин, тоа е како писател, нели? Сите имаме ние повеќе идентитети. Јас сум економист по вокација. И сакам да речам слободумен човек, нели, интелектуалец, меѓутоа, да, ако веќе тука ги комбинираме тие термини на автор, како ќе му дојде книжевник, писател, да. Писател апсолутно, да, веќе сега се доживувам како таков, а претпоставувам дека од каде, па и други писатели да прашате, сите оние што можеби во текот на нивното формирање како личности имале нешто да кажат, вредно, мислење како за поширокото општество и за изопшто за човековата природа, порано или поосна дошле до тој момент да станат, ако не писатели, автори. Зашто викам автори, бидејќи имаме нели автори на нефикција, популарна психологија и слично. Јас тој збор на писател малку повеќе го доближувам со креирање на фиктивни приказни, нели, пишување на фикција. Меѓутоа, да, драго ми е што тоа почна како нешто секундарно, ама и се повеќе се изазима нешто што сакам барем да ми биде примарна професија, колку и тоа да е барем за македонски услови се уште нели мислам неменка. Тоа ќе ми беше следното прашање, може ли да се живее од пишување книги? Да се живее. Збориме за тука, за кај нас во Македонија. Финансиски тоа е дискутабилно прашање и за жал се што говорите не, нели. Ако ќе мораме да береме дихотомија на црно и бело, меѓутоа може да се живее од аспект на тоа дека со секое ново дело ти едноставно растеш како човек и едноставно тоа те храни од фидбекот назад што го добиваш од публика, нели, од актуелност и слично. Тогаш апсолутно да. И пак ќе кажам, доколку сакаш да дојдеш до тој момент што ме праша, нели, едноставно можеш да почнеш во домашни рамки, во рамките на таа земја од каде потекнуваш. После тоа и доколку се развиваш на тоа поле, нели, во таа земја, па и неминовно е да си дојде. Мислам, не знам некој да успеал надвор некаде во земјата, па после дома, нели. Да. Природниот след на нештото е таков. Добро, значи имаш и друга професија сега во моментов. Да. Што работиш? Ја економист сум по вокација и во транспорт и логистика некои 8 години.
Да. Тоа не знам колку нешто ми помогна во поглед на пишувањето, меѓутоа може да се каже дека ајде некоја си гледна точка надвор од фелата, знаеш да имаш, па можеби да не си толку не знам, да следиш некои догми или така некои можеби мислења кои што се уште кај нас постојат, а сепак се заменети можеби некои популарни и слично, меѓутоа пак да, токму оваа книга последна и решив да зборувам малце на таа тема и секој еден што е прочитал, па и вклучително и ти знаеш нели за што станува збор. Ќе дојдеме и до книгава, Да. но пред тоа сакам да прочитам нешто што го забележав. Значи, ова е рецензија, односно за тебе, мислење, и ме фасцинираше и начинот на пишување. И само да прочитам. Вика, под влијание на лепеза светски книжевници, почнувајќи од Јун Есбе преку асимилација на интуитивниот диалог на Венко Антоновски и од футуристичката логика на Орвел, но и пункција на лицидноста од античката фокализација, авторот го развива дејството како во темна комора дел по дел, се додека не ја индуцира целосната слика при климаксот на романот. Јована Матевска Атанасовска, писателка. Да, тоа беше официјалниот рецензент кој што нели Така? ја има на анотацијата позади на романот. Фино напишано, може да се каже, мислам горе во голема мера и вистинито. Да, факт е дека да, стилот доста го поврзуваат со Незбе, а тој момент на филозофија кој што е вметнат во книгата, па потсетува на Венко Антоновски, на тој интуитивен диалог. И секако, ајде, можеби тоа некое си книжевно познавање на како ќе му дојде постулатите на теорија на литературата од уште од таа античка филозофска школа на Аристотел, да. И фино вметнато таа една реченица, нели, сите тие работи. Ми се свија, тешко ли е да добиеш ваква рецензија? Ке нас. Па, тешко ли е. Види, сега, ние сме, знаеш тоа, во последно време сега и со некои немили настани се поврзува тоа дека ние сме мала земја, релативно мала земја, секој го познава. И сега тоа е некој меч со две острици, колку нели и позитивно знае и негативно да биде. Сега да, нас можеби ни фали некоја литературна критика, објективна, независна, не по нарачка на некој начин. Меѓутоа пак тука сме како како слободомни луѓе да подадеме рака на некој, нели секако сакам да соработувам. И јас се трудам за секоја една книга и различни луѓе барем да се јавуваат на корицата каде што нели ќе кажуваат нешто за конкретната книга. Па така и ете Јована од Битола ќе ја поздравиме, беше тој официјален рецензент на оваа книга и понатаму ќе бидат некои други за ете да ги вметнуваме, затоа што секоја една приказна ќе биде различно доживеана од бил кој човек и се трудам вистинскиот човек за вистинската книга некако да го најдам, нели за таа барем првична рецензија. Ајде да дојдеме до приказнива. Само да ги прочитам нешто твои книги што ги имаш напишано. Едно лето на критие прва, 2016 година, ако не се лажам. Потоа идеме, истори таа книга беше наградена, така? Да, Романијада, да, на конкурсот на култура, да. Добро. Потоа, значи, почна оној серијалот, Виенски гамбит, 2000 година, тоест 2020 година, извини, Сигурен ризик 21, Само Бог простоа 22 и Кобијаши Мару 2024 година. Значи, првата книга се разликува во однос на следниве, и стилот на пишување, и жанр, и све, така. Да. Како го направи тој пресврт? Мислам, самиот пазар ти го наложи тоа? Или... не баш. Кога извадив првата книга Едно лето на Крит, ајде да речеме, беше напишана под впечаток на таа една моја посета 2014 година на островот Крит. И едноставно тие убавени на островот сум сакал да ги... Тоа е 2014, ова е 2016, да. Значи урок од година и пол, две, како нели сватив дека ќе бидам издаден. Колку време беше на Крит? Тоа бе некои 2 недели, да, половина месец, каде што првичната замисла за романот се формираше во глава и потоа дома, без да кажам на никога, седнав почнав да пишувам, бидејќи не знаеш што ќе испане, нели, од тоа. Чај, сажа ме кажеш дека идеш на Крит, 2 недели таму, се враќаш во Скопје, тоест во Велес во случајов, и стануваш писател. Па, ајде, да, тоа е малце, да пишеш книга. Да, и упростено толкување на работите, меѓутоа испадна така дека. Меѓутоа, пази, ја не очекував дека тоа ќе биде, готово, јас сега веќе писател ќе станам тука, едноставно ете, сакав таа во некоја си фиктивни рамки да биде да си е убавени на островот опишани, а да има некоја си
ајде поучна приказна моралити плей да биде таа Да, приказна да. која што ќе ја напишам. И сега секогаш кога почнуваме барем да пишуваме тоа прво дело, прва книга, секогаш требаме од самите себе си тоа што го знаеме, нели. Па доста ликовите ги поврзуваа со мене и со мојата сегашна сопруга, тогашна девојка, нели. И тоа е неминовно да е така, бидејќи од таа поидовна точка тргнав, меѓутоа нели после тоа приказната како се развива се е фикција, значи бидејќи јас сепак пишувам нели криминалистика, трилер, такви некои си приказни, нели секогаш се надеваш да не ти се случи таква работа. Добро, а у Виена? Си Е, бил? да, секако. Значи пак е поврзано со уствари Со некое патување, точно. патување, да. Вака, Виенски значи, гамбит. Да, Виенски гамбит како наслов влезе последен. Значи оригиналниот наслов на таа книга беше Сигурно поинаков, имаш, да. сигурно имаш гледано серијата на Да, дамски гамбит, Така. За волја на вистината испадна отпосле, иако книгата е од Не. 70-80 некоја, да, на Волтер Тевис, да. Книгата е одамна напишана, меѓутоа серијата Ја имам серијата гледано книгата немам. 3 години, нешто така, или како му доаѓа. Да. И сакав да биде книгата сместена на место каде што се говори на германски. Бидејќи го зборувам јазикот и таму некои 6 месеци имам живеено. Не во Виена, конкретно во Германија, меѓутоа како град легна фино за оваа приказна. Таму има доста македонска диаспора иселено, мислам, од цел свет, не знам, и од Балканот, нели, вклучително. И едноставно така се погоди, па и убав град е градот на музиката, нели, тие работи. Не сум бил во Виена. Јас имам еднаш посетено само на некоја апсолвентска екскурзија и еве до ден денеска книгата Виенски гамбит си има вратено таму, та дури вклучително и бугарското издание. Меѓутоа јас уште немам отидено, ама ќе го верувам дека ќе го поправам тоа ако не година до година. Да. Тај боже. Да. Верувам и јас. И добро, кажи ми, излезе Виенски гамбит. Знаеш што ме интересира? Например, пишуваш книга. Имаш лик, односно детектив, детектив. Да, Или за- инспектор. Инспекторот, да. Знаеш ли дека ќе биде серијал? Или не знаеш? Која напиша првата книга? Потајно се надевав. Пак сега целта на книгата која беше да се Ама си имал, значи, дека урнекот, може да, би. да, урнекот на книгата е замислен како таков. Меѓутоа, пази, Виенски гамбит ако го прочита човек и доста на тоа приказната ќе си биде сосем окей. Значи, Да, добро, не се беше врзани. беше литмус тест дали воопшто може тоа да помине, бидејќи едно лето на крите некој си трилер авантуричка, меѓутоа тој криминалистичен елемент е сведен на минимум. Го нема таму. Почнува тек во Виенски гамбит. Значи имаш убиство првично и потоа се друго. Бидејќи кај на жанровите малце ги мешаат, значи жанрот крими, жанрот трилер се сепак различни едни од други. Крими е криминалистичката фикција, а ова трилерот е поврзано со детективското, значи тој жанр, субжанр на роман. Да. Преплетено е, мислам дека. Така, е да, со друго. точно. Да, јас сум веќе, ајде да кажеме, на барем во Македонија на таа некоја си жанровска литература која што кај нас допава се развива, некој си авторитет кој што знае да препознае добра од лоша приказна и од недоволно сработена, не само во овој жанр. Бидејќи имам познавање на таа анатомија на жанрови што е учејќи од светски наратолози современи. Роберт Меки, Џон Труби и слично. И фактички тие работи кои што ги читам кај нив, ги споредувам со тоа што јас веќе сум го пишувал за да испадне, нели, како вика Венко Одновски, го имаш брашното, го имаш квасецот и сега создади нешто ново. И тоа не е од него само, тоа не е од него измислено, таа дури во новата книга која што ќе дојде во мај, го кажувам тоа што го имаат кажувано. Јас се сеќавам за точно дали беше Томас Елиот или некој друг. Значи, просечните писатели поземува, а одличните писатели буквално крадат. И шегата нели, цаката на шегата е тоа што кажано од тој и тој, ама најверојатно е од тој и тој, ме разбираш? Значи Да. пак позајмено. Да, Што да, горе да. доле држи вода кога ќе размислиш дека веќе нема ништо оригинално, значи приказни се раскажуваат 3000 години на нас. Така да, нели. Интересно. Сакам се за последната твоја книга Кобијаши Мару, и таа е добитник на награда од Антолог, ако не се Да, лажам. книга на годината за 2024. Книга на годината. Да. Кажи ми, јас ја прочитав книгата за рекордно брзо време. Кажа ви пред снимањето дека Да. обично поспоро ги читам книгите, овој пат ја прочитав цела за, не знам, 2 дена. Да, и мене ми изненади, Да. не очекував толку брзо. Да, да. И кажи ми, не знам, ја која ја читав книгата, ме завозе во неколку правци. Ме привлече, ме тераше да ја читам. И покрај тоа што ги немав прочитано претходните твои книги. Да. Тоа е добро. Значи сум успел во намерата Тоа ли е секоја целта, приказна уствари, да е да. независна од Тоа е друга. тоа е усвари целта на еден серијал.
Например, има серијали кои што едноставно треба да почнеш од првата книга. Точно. Види, ваквиот начин на пишување на серијали дозволуваат луѓе да влегуваат и излегуваат на било која точка, нели, од серијалот. Де факто да. И можеби е подсвесна некоја намера да се едноставно полесно и да се продава книга. Зошто? Затоа што ако ти речат поврзани ли се, и ако можеш да признаеш да, па може нема да сака сите најнаш да ги чита. Има луѓе имаат некоја верзија кон серијали, не само Македонија, во светски рамки. Ја па сакам. И јас сакам, и ќе ти кажам зошто. Долгите наративи се секогаш нешто што ми интересирало, затоа и гледаме доста ТВ серии кои ги разбиш малце, или филмови кои што се дел од серијал. Да ти кажам мене што ми се дешава. Пуштам на Netflix и ако гледам дека има некоја мини серија од 6 епизоди, најчесто ја премотувам, мислам, не ја гледам. Гледам некоја барем што има 2-3 сезони. Не знам зашто, веројатно. Па најверојатно затоа што сакаш некоја ангажираност, можеби таква да видиш како некои ликови се развиваат со тек на време. И сега тоа не е дека не е возможно да се случи за време на една сезона. Меѓутоа, да, фактички како ги гледам ја овие книги. Кога се, можеби ќе дојдеме и до тоа понатаму во текот на разговорот, кога се преминува кон екранизација и излегување на медиумот книга, визави, нели, платно, секогаш соодветен, како се вика, нели, превод ќе биде ТВ серијата наместо филмот. Зошто? Затоа што книгата е поширока и едноставно директен незин превод на платното, нели, е телевизиската серија. Или барем таа мини серија. Ова не ми беше планирано за разговоров, ама можеш да замислиш книгиве да ги гледаш на екран во една серија? Да, види, и активно се обидувам да дојде до тоа. Не. Да, секако дека сега знаеме каква ни е филмската продукција тука и таа телевизиска. Речиси да не постои. Не, речиси да не постои, за жал. Особено таа телевизиска која што треба тука, нели, овие приказни таму да се најдат. Меѓутоа пак го имаме и регионот, каде што Србија, Хрватска, имаме и Бугарија, да, каде што имаме уште многу поголеми продукции, каде што во текот на годината испаѓаат по неколку, нели, пола дузина серии такви. Бидејќи имаат и тие автори и едноставно, нели, секогаш е добро кога од домашен автор приказни кои што се сместени тука говорат за наши ликови, нели, ќе можеш тоа да го видиш и, нели, екранизирано, бидејќи сепак медиумот тоа би било многу добро. Па да, види, има некои поместување тука од аспект на Обиди, Бистра вода, ќе ја спомнеме на Јани Бојаджи, која што беше од 2023 ли почна, ако не се лажам. Таа една сезона нели си постоеше, се надам дека ќе продолжи, меѓутоа мора некои почетници да има пионери во било која една област, нели, за потоа да дојдат другите. И сега ако таа продукција веќе земе чекор како и во регионот, па верувам дека овие книги се едни од првите кои што треба да се најдат, затоа што малте не сум еден од ретките кои што тера серијал, кој што, би, фактички секоја една книга би ја поистоветил со една сезона и ти имаш комотно спремна серија од 5 сезони со новата книга, да. Тоа би било интересно дефинитивно. Знаеш ти што ми беше прво нешто која видов книгава, која решив да прочитам. Насловот ми паднал од око, Кобајаши Мару. Да. И викам што е Кобајаши Мару. Истражи, претпоставам. Читав нешто, а сакам ти да објасниш, мислам дека ти објасниш полошо. Да, Кобајаши Мару е фактички јапонскиот израз за таа трамвајска дилема која што се спомнува на македонски јазик. Фактички безизлезно сценарио. Значи тоа no-win сценарио кој што е терминот го популаризираше Звездени патеки серијата, меѓутоа нели го има и во други филмови и во книги. Зошто е одбрано, бидејќи е лајт мотив на романот. Фактички тие избори кога изборот е дилема. Или ќе се бира измеѓу две зла, помалото од две зла, што е како ќе му дојде конечната верзија на проблемот, или па таа другата страна. Почнем така почна книгата. Точно, да. Имаш избор. Буквално, господин Николов, се одлучивте ли? Секогаш пазам многу таа прва реченица да биде поврзана со насловот на книгата, бидејќи верувам дека сите јаки светски дела се на тој начин напишани, а и мене ми прави тоа, како ти кажам, мерак, така да го доживувам, посебно ако го врзеш со крајот и со последната реченица, нели, и слично. Инаку другата дихотомија на таа дилема е кога се бира измеѓу две привлечни, нели, нешта, меѓутоа околностите налагаат само една од тие работи да се избере. Сакаш сладолед од ванила и сладолед од чоколада, имаш пари само за еден, нели. Меѓутоа животот кој ќе размислите се сведува на тоа. Секогаш избираме измеѓу две работи.
никогаш немаме, бидејќи секогаш Да. нели реалноста ја поистоветуваме со недостаток. Никогаш нема доволно време за се. Ако имаме пари доволно, ќе немаме љубов или нели Или обратно. различно или обратно. Па така и гледам секогаш ликовите фиктивни, бидејќи нели тие се замена за нас, за вистински ликови, едноставно да ги соочувам со таква дилема. Кажи ми, колку време ти требаше да напишеш? Стрикно за оваа книга. За оваа книга, па од првична идеја до реализација, до да се најде книгата на пазарот, нели, беа потребни 2 години отприлика. Да, 2 години. 2 и нешто така ситно, тоа не е меѓутоа да сигурно до последна точка година и пол помина и фактички највеќе време ми требаше и за оваа книга да ја напишам, односно другите. Да. Можеби затоа што нели дел од книгата е малте не публицистика, меѓутоа напишана во форма на разговор помеѓу два лика, но сепак е тоа така и Тука мислиш на разговорите меѓу Даниел, нели споредниот лик со неговата мајка Андре. да. Да, и можеби што да. сакаш да постигне со тоа? Па ајде да речеме дека Прават муавет за да. нели да мене овој е писател кој што објаснува на мајка му како се пишува една добра како се книга. пишува Да. книга и како се станува етаблиран писател. Да, вака, тој дел на книгата влезе на некоја 1/3 од пишувањето на главното дејство на романот. Значи не баш од почетокот, да. меѓутоа веќе кога ми дојде заплетот сватив дека да, сега е време за нешто такво. На почетокот се малку нервирав. Беше чудно, морам да ти признавам. Точно. На почетокот малку ми беше криво што не го применив тоа во претходниот роман Само Бог простува. Меѓутоа потоа сватив дека за таква една работа да помине ти треба дејство на роман кој што е доста кондензирано, збиено, па и нели 2/3 од книгата се случуваат во едно попладне, како ќе му дојде. Да не откриваме премногу на на слушателите и на читателите. Меѓутоа да, испадна дека е баш токму за оваа книга погоден таков еден момент да се вметне, зошто? Затоа што еден од начините за надминување на жанрот. Нудиш нешто ново, а од друга страна фактички тоа не е ништо друго, туку употребена наративната техника метафикција, конкретно појумена. Тоа е метафикција за тоа како се пишуваат приказни фактички. Да, си има нели стрикно термини. И е постмодернистичка нели техника, бидејќи живееме во време на постмодернизам, та дури го препознаа тој момент некои од литературните критичари, па и гледаат дека, а јас тоа не го очекував, мора да признам дека оваа книга та дури завлекла еден чекор понапред во ерата на метамодернизмот. Можеби сега ќе ти кажам и зошто. Фактички го објаснивме лајтмотивот. Лајтмотивот е таа трамвајска дилема на книгата. Така. Меѓутоа символот на книгата, како што може да видат луѓето, е кругот. Нели? Не случајно е одбран кругот како символ, 5 круга конкретно затоа што е 5ти роман, нели? Иако е 4ти у серијалот, меѓутоа кругот како она символично објаснување на патешествието, херојското патешествие, мономитот за кој што зборува Џозеф Кембел во неговите книги, а кој што како термин е воспоставен од Џејмс Џојс во нели онаа книга Бдењето на Финеган. И сега, фактички одбран беше кругот како таков, зашто? Затоа што е еден од првите символи кои што било кој еден човек ги препознава, кој тој што не знае за кругот, нели? Ќе те прекинам малце. Сажа ми кажеш дека секој еден елемент од книгава, па дури корицава, кругот што е ставен и можеби линијава што е мару, секој тоа си има некое значење и секој тоа ти си размислувал, не знам. Да, апсолутно. Види, не е тоа така на секој почеток. Например, не можам да кажам дека за едно лето на Крет било така. Меѓутоа, тоа е начинот на кој што се развиваш како писател, како автор, и да се надоврзам на мислата. Зошто велиме дека метамодернизам дошло? Па затоа што тие 5 круга кои што се меѓусебно поврзани и кои што имаат 5 различни значења, ако сакаш можеме да ги кажуваме, меѓутоа друга ми е поентата, се фактички символи за 4 ликови кои што тоа патешествие го минат во романот. Тука е Виктор како главен лик, неговата сопруга Сандра, ќерката Теона и споредниот лик Даниел, нели, кој што разговара со мајка му, и петиот круг кој што ги обединува сите е самиот автор. И тоа многу лесно се согледува кога го прочиташ предговорот на книгата, визави последната сцена од епилогот. Вака е јасно, да. Ете, така, меѓутоа не секој тоа може да препознае и не треба секој да препознае. Тие се веќе, како кажам, малце по високо наратолошки нели моменти кои што треба да ги препознае некој што е учен за тоа, а не секој еден. Меѓутоа, нели, убаво да се каже, зашто? Затоа што
Па верувам дека сум стасал до некое место со оваа книга, барем и со следните, каде што зборувам веќе како авторитет во полето. Не сум можел да го зборам кога сум ја напишал првата книга, меѓутоа сега знам. И целта ми е што е можна повеќе луѓе да ги едуцирам на тој начин. И фактички, меѓутоа и ете и самото пишување на книгата испадна како една терапија за самиот автор, меѓутоа го кажувате други луѓе, не од мене измислено дека пишувањето е една вид терапија, психотерапија, не себе терапија, каде што книгата почна на еден таков малце упредговорот на некоја си арогантна нота, за да заврши сосем обратно и самиот автор да го доживее тоа путешествие кој што ликовите го минат, е тоа метамодерна рефлексија која што има во записи на подземјето на Достоевски, Марсел Пруст преку на негова нели во Потрага по загубеното време, Итало Калвино можеби. Меѓутоа тие се некои имиња кои што го пременуваат тоа во нели во сопственото пишување. Сега дали биле свесни во текот на пишувањето или не можам да знам. Знам дека Да. и јас не го пременив тоа свесно, меѓутоа ете испадна дека и јас сум поминал низ еден таков процес. Браво, респект. Интересно ми беше исто така во книгава што ликовите се претпоставам дека сите фиктивни, така, измислени. Меѓутоа се спомнуваат имиња на премиери, се спомнува, не знам, на воени лица, на вистински дешавки во светот и така натаму. Што е полесно да го измислиш ликот или да пишеш можеби реалност? Види, ние јас и верувам и сите останати автори фактички кога пишуваме книги, тоа не е ништо друго туку приказната некако фиктивна метафора за животот, замена за животот. Зошто? Затоа што Усвари, чекај, ти нуди некој де факто секој лик во книга што е фиктивен, усвари може да биде и реален. Секако на некој начин. Секако. Види, секој еден ќе си препознае нешто. Мислам, јас самиот бев свесен кога во оваа книга највеќе време му посветив на ликот на Даниел во оваа книга. Го има и во претходните, во Виенски гамбит е малте не ко-лит, нели, ко-протагонист исто. По следните книги малце му се намалува, во сигурен език само простува, за во Кобе Јашимаро пада, дојде во преден план. Зошто? Затоа што кога тој зборува, луѓето ме замислуваат мене на некој начин и тоа многу луѓе ми имаат кажан. Сега да, имаме ние Ама мислам дека и така е. Е така, ние имаме во голема мера нели слични ставови во погледот на книжевност, меѓутоа не би одел толку далеко за да речам дека тоа е директна копија моја, зошто? Затоа што верувам дека пол од мен имам внесено и во главниот нели лик на серијалот на Виктор Николов на полицискиот инспектор. Фактички за тоа ја замислив Виенски гамбит како таква, за да се представат некои два лика кои што ќе бидат двете страни на ниста паричка. Бидејќи иако тие се различни, во крајна мера се доста слични. Сепак се браќа. Да. И тука фамилијата нивна влезе исто нели со таа позадинска приказна, како почнува и самиот знаеш нели романот и како завршува. Да, има сличности со мојата секако, меѓутоа и разлики. Се потрудив секој да се опфатат многу теми, значи не е наивна книга, иако не, воопшто не. Звучи во жанрот кога пишуваш, нели, дека е тоа така, кај нас малку се потценува жанровската литература, ама тоа е така доколку не ги знаеш претходно од сите тие работи за кои што спомнавме, нели, што зборувавме. И сега веќе ако имаш познавање од литературна фикција за која што зборувам исто во книгата, нели, таа дихотомија, тогаш слободно можеш да направиш нешто ето нели брашно и квасец што е моќно и што може да допре до срцето на читателите. И еве денеска ми пише еден читател кој што ја читаше книгава, кој што кога почна да ја чита, рече ова е многу моќно, се надевам дека не се случило стварно. Позадинска приказна на нели со ковидот и со таткото на главниот лик. И му викам, не е случајно, меѓутоа што ме прашуваш за тоа, мојата цел е исполнета. Значи да го убедиш човекот дека може да се случи. Тоа дори да пишеш научна фантастика. Како жанр? Тоа сигурно има такви приказни што се случиле за време на Има, знам. Фактички тоа беше можеби тука беше тој момент кога ми текна, како ќе се развива оваа книга. Разбрав од една пријателка дека фактички татко и починал од нели за време на коронат, баш од вирусот и одмаха ми дојде во главата тамеска дилема што доколку. Бидејќи поентата на пишувањето секогаш е баш тоа. Што доколку баш тоа би му се случило на некој. И оттаму трга се. Што доколку човекот нели има таа тежина позадинска. Што доколку ги има тие финансиски проблеми па ќе оди да побара кредит. Што доколку баш тогаш кога ќе се случи тоа го имаме малте умри машки, идат луѓе кои што ќе ограбуваат. И се понатаму. Имаш измислена банка Тера, се вика, ако не се лажам, да.
смееш ли да користиш име на вистинска банка во книгата? Или тоа треба да ќе спонзорство? Како и да ти е работи? Не, може да помине и тоа. Зашо пази, имаш улиците се вистински. Да, сега. Да, имињата мислам на улиците. И сите Да. места. Се може да помине, зошто? Затоа што сепак е нели измислено. И сега на некој начин се доека внатре не најдете човек со име Анда Јанков, нели, и Јовица Симоновски, Така? буквално се може да помине. Например, ако ги имат така такви, тогаш па се апсолутно треба да е точно, не можеш да измислуваш нешто, нели? Бики тогаш испаѓаме дека сме нели лицемери. Меѓутоа да, некој пат користам измислени, нели, некој пат вистински. Сега например ако користиш вистински и нели ајде можеби даваш некоја силна општествена критика и слично, тогаш секогаш треба да биде напоменато дека е фикција. Така беше во Самобог Тоа постува. треба маси да пазиш веројатно маси Точно, да, во Самобог постува тоа беше така. Меѓутоа луѓето секогаш представувам ситуации кои што се случиле на некои луѓе. И затоа и така стоеше во тој роман, ова е целосна фиктивна приказна, што не значи дека не може да се случи. Да. Да, во овој роман тоа не беше така употребено, меѓутоа луѓето ги поврзуваат, така работи. Да. Кажи ми кажа кога се договаравме за подкастот, ми кажа ако можеш прочитаја само Бог просто. Не успеав да ја прочитам. Ама имаш време. Нема време, ќе ја прочитам дефинитивно, планирам да ги прочитам сите од барем од серијалов. Препоставам ќе имам време и за првата, Едно лето на Крит. Сигурно не сум погрешил што оваа ја прочитав прва. Веќе имаш високи очекувања, можеби. Да, ова е најдобро реално гледано, сам си го кажувам тоа. Ама зашо ми кажа да ја прочитам доколку успеам да го најдам време за само просто. Не, види секако, значи тие работи кои што Ја мислам дека таа ти е омилената уствари. Па види, секоја последна е омилена. Така испаѓа. Па да, така испаѓа. Првата ќе ти биде секогаш нели она, нели прва љубов или како се кажува, нели. Прво што си го напишал, не можеш и таа да не ја сакаш. Верував дека само просто ќе ми биде толку време омилена, бидејќи тука има некоја позадинска приказна што на мојата фамилија си има случувано и кое што е искористена како за позадинска приказна на негативците. Меѓутоа, оваа книга на начинот на кој што е напишана и можеби некои неправди кои што ги доживаа самата книга, сега нема да ги набројувам тука кои се, направија да таа ми биде омилена и начинот на кој што е напишан, знаеш. И сега понатаму секогаш треба си ставаш лествица погоре, што после тоа, бидејќи некои од луѓето кажаа ова е многу моќно, ама што потоа, нели, веќе кога си го напишал, нема вајде тука да завршиш опишувањето. Не, нема да завршам, еве следна книга се најави веќе за мај, нели, продолжението на оваа. Мементо мори. Да, Мементо мори, малку им е полесен тој наслов од Кобајаши Мару, ама види, јас ги имам ова е сепак серијал пишување, нема. Чекај, сега не ми бега од темата. Кажи вака откри некој делче од Мементо мори. Така да. Па Мементо мори е таа латинска изрека за сети се дека си смртен, нели? Да. Која што се случува ли нешто така, да речем, од оваа гледна точка со некои трагедии што се случија неодамна, знаеш, малце така го чувствуваш полично едноставно и еве одлучив посветата таа книга да биде посветена на жртвите од Кочани што се случи пожарот. Да, бидејќи сметам дека ако една книга треба да биде посветена, треба таа да биде со таков еден наслов, знаеш. Да. После на таква трагедија веројатно и општеството ќе се свести. Па види, се надевам, тука живееме се уште, знаеш. Мислам, не можеме ние да избегаме тоа. Не, добро кажа, се уште. Се уште, знаеш, добар дел од луѓето се иселени. Јас мислам дека колку има македонци во Македонија, толку ги има и настран. Да, диаспора. Меѓутоа, нели, се додека се тука ќе се бориме и сега мојот начин на борба е овој. Можеби е недоволно, можеби е доволно, сепак настапуваш како индивидуалец. Доволно би било секој да има свој начин на борба и да се бори на тој начин. Па да. Да, промената трга од самите себе, па таа дори мислам дека и тука во оваа книга таа реченица е спомната, има многу филозофи спомнато веќе да дори ги заборави сите. Меѓутоа да, на некој начин се бориш со тоа што настапуваш како малте не филозоф, па ги реков, приказните се филозофија за животот според мене, барем ја така настапувам, се трудам секоја една книга да е поучна приказна, тоа што го викаат на запад morality play. Без разлика што е жанр крими и трилер и ги мешам жанровите. Има ли некоја трагедија во Мементо мори? Има секако. Сега тука можеби трагедија, колку и да има лична трагедија, има на некој начин и општествена. На начин на кој што некои луѓе гледаат на светот се поставени и разврската на книгата. Вам во Мементо мори повеќе е лична на некој начин и секогаш го представувам
барем ја така гледам на тоа. Секогаш секоја една книга, барам за еден лик, за тој што е носечки, меѓутоа ако има и за другите, уште подобро или за негативците. Мора да представи што е тоа што тој го сака, што ќе направи за да го добие тоа што го сака и цената што ќе ја плати за тоа. И ова последното е можеби и клучно. И не секогаш го препознавам во книги, не само од домашни автори, од странски. И за мене барем тоа секогаш малку од вредноста на книгата ќе даде, нели, некој степен подоле, без разлика колку убаво напишана, бидејќи сметам дека само на тој начин најдобро се доловува, ајде можеби таа трагедија на човековото постоење. За која што зборува Сартар, дека секогаш има недостаток од нешто. Да, дефинитивно е така. Кажи ми за што ме интересира највеќе. Да речеме, утре ми текнува мене да пишувам книга. Имам некоја идеја, трилер, криминалистика, па после ваква книга, ако имаш што да кажеш, верувам дека би имал. Кој е патот? Например, седнувам, запишувам, не знам, отварам лаптоп, што се случува? Ја пишуваш приказната ќе биде хипотетички зборам 20 страни, така, сега треба да ја развиеш. Или, например, го знаеш почетокот, не го знаеш крајот. Како веројатно седиш онака навечер и ти текнува идеја. Слушај, ќе правам сега. Да, види, тој процес кај различни луѓе е различен, апсолутно. Та дори кај еден ист човек со тек на времето кој се развива како автор, ќе е различен. Како во овој момент јас постапувам, неколку години назад барем, од кога им повалив на некој финти во раскажувањето е секоја една книга почнува со порака некоја што имаш да кажеш. Таа порака секоја се обидувам во насловот да биде вметната, колку што може, како што е тука и во моментот мори. Сега, после тоа доаѓа таа бројка 3 на раскажувањето кој што во овој момент ти не ја знаеш уште приказната. Го знаеш. Знаеш пораката што сакаш да испратиш? Апсолутно. Добро. Така треба се. Значи имаш теза, имаш антитеза и во најдобрите книги имаш и синтеза, нешто измеѓу. Ајде, во Кобаяши Мару може да се каже дека е на тој начин, иако не во таа мера колку во моментот мори во следната. Тука повеќе имаме теза и антитеза само. Таа што зборувам за контролна идеја и низината дихотомија. Да. Меѓутоа сега одиме еден чекор понатаму и баш следната книга и на 3 дела е поделена и баш така е. Со латинични нели наслови на деловите, меѓутоа теза, антитеза и синтеза. Ќе го спомнам секогаш оној филм Црниот пантер кој што беше Black Panther, оној со суперхероите кој што беше номиниран за Оскар и тоа не е случајно зошто е тоа така, бидејќи важи за таков лесен жанр, нели суперхерои, некој наративен образец кој што се повторува. Меѓутоа, зошто тој, а не во однос на некои други кои што можеби попознати беа од него? Затоа што таму го имам приметено тој момент на теза, антитеза и синтеза. Имаш носечки лик кој што застапува едно мислење, имаш антагонист, нели негативен лик кој што застапува спротивно, антитеза, за на крајот да се дојде до некој си измеѓу. Значи, главниот лик е променет од се тоа што му се случило во неговата борба со антагонистот. И па тука тоа ја што верувам дека допира у срцата на сите, дали се гледачи, дали се читатели, кога искусуваат некоја фиктивна приказна. Тоа е цаката на раскажувањето. Барем за мен. Многу сложено ми го објаснува. Па се потрудив да биде нели допирна точка со нешто што е популарна култура. Добро. Да. И поедноставно, значи ти не ја знаеш на почетокот целата приказна. Па имаш некои си едноставно те вози. Да, некои си контури, на пример. Да, добро од прилика знаеш. Да. Меѓутоа воопшто не е развиена. Сега веќе кога зошто мене ми е привлечно сега овој серијал како го пишувам и бидејќи порано или после мора да заврши, нели? Нешто што почнало мора да заврши. Зашто секој завршува? Ки ти кажам зашто и тоа така, затоа што пораките на таа дури да е подолга приказна, така некаде секој се на крајот и мора да заврши. Се што е вредно мора, па и нашите животи се такви, нели? Ние фактички умираме со самото наше раѓање, така? Да. Бидејќи нели, ден за ден, колку ти е пишано толку. И едноставно, нели сега кога треба да се приведе при крај, зашто затоа што продолжението на Кобаяши Мару е буквално средината на овој серијал. И сега се, значи сакаш да кажеш дека си имаш. Да, значи тоа се 9 дела, 8 приказни, а најверојатно 9 дела. Би сакал да ја поделам таа последна приказна на 2 дела. Тие ќе биде, ти Даниел Силва. Да. Па види, фактички ја одбрав таа бројка затоа што не е премногу, меѓутоа не е малку, не е трилогија, не е петка.
каде што најмногу од нашите автори запнале. Имаме некои што пишуваат трилогија, го Зоран Милошевски има 5 дела со негов научно-фантастички серијал. Меѓутоа немаме кај нас толку многу автори кои што ете така континуирано во една приказна ќе следат некои ликови. А мене тоа ми беше интересно затоа што не само што можеш да го пратиш како се менјава, еден повеќе ликови нели споредни, туку и можеш да употребиш некои си ете така литературни симетрии во самиот серијал. Тоа е тоа што J.K. Ролинг, авторката на книгите за Хари Потер, го нарекува хијастичка структура на тие нејзини 7 дела кои што беа, нели, 7 ги имаш приказни. прочитан? Да, ги имам прочитано и кај нејзе буквално на 4-тиот дел е огледало едно кое што ги дели на прва половина и на втора половина серијалот. И нешто што се случува во првиот дел се случува во последниот. Тоа што е во вториот во предпоследниот, во третиот во шестиот, нели, како ќе му во петиот устави, со таа некоја средина на четвртиот, па кај мене мементо морирано е планиран да е тоа огледало. И не само тоа, фактички и таа една, бидејќи ова се 8 приказни, иако ќе бидат на 9 книги поделени, таа осмица некој на тој начин ќе се заокружи. Ако тргнеш од средината и да е Виенски гамбит, ќе одиш сигурен ризик, само Бог простува, Кобаяши Мару, мементо мори, истата точка со Виенски гамбит. Потоа продолжуваш 6-тиот дел, 7-тиот дел, 8-тиот дел, за 9-тиот дел пак да се врати во таа централна точка. Да се изрази некоја си таква литературна симетрија, ги имаш како не само тоа, имаш и музички дел, ги имаш 7 ноти. Ако тргнеш, нели, на кругот и на секој еден дел да се, нели, како викаме од тука е, значи гамбит, ризик, само простува, Кобаяши Мару, мементо мори, буквално ги имаш 7 различни точки на 7 ноти кои што ги имаме, нели, на музичката скала, пошто до се повторува. Па има и уште еден момент, бидејќи јас сум економист, меѓутоа тој не би сакал сега да го откривам. Значи таа осмица ќе изрази тоа некое кружно движење на производи и на услуги, нели, во едно општество. Знаеш, секогаш пишувам со самиот себе си и тоа го имаат приметено некои мои колеги и би го имаат пишано упорак. Они го знаат тоа дека е така затоа што претпоставувам они тоа го употребуваат. И секогаш кога си искрени, кога пишуваш за себе, ќе испадне квалитетно и надвор за другиот. Без да се обид да се додворуваш или слично. Едноставно имаш некој светоглед и те пробуваш да го тестираш. Контраидеја, па некоја синтеза дали ќе се најде. Ги делиш ликовите на застапници на еден светоглед или на друг. Бев на твојата веб страна и имаше опција да ги видиш ликовите во твоите книги. И гледам сега Виктор Барем Николов. главниот, да. Виктор Николов. И таму објаснето. Колку е висок. А која му е омилена музика? Да. А што слуша највеќе? Омилена серија или филм и така натаму. Значи, препоставувам дека ти си седнал и едноставно си направил листа. Онака фасцинатно ми е како измислен еден лик. Правиме мојот за фиктивен лик за кој што де факто знаеме све. Да. Добро, тоа е начин на градење на ликот, нели? Сега ти треба него да го сместиш. Веројатно го има замислено у глава дури како изгледа. Апсолутно, тоа е и опишан, нели? Таа дури не во оваа книга, во Сигурен ризик или во само просто го опишав како Стинг во неговите рани 40 или како ќе му дојде. Бидејќи е сепак русокос, да, ја немаш читано книга. Да. Мораш да им дадеш мораш. Не мораш, меѓутоа од таму трга се. Бидејќи, нели, тоа е како се вика она како ќе му дојде физичка карактеристика на ликовите, наспроти нивниот вистински карактер. Тоа е па нешто подлабоко, нели? Значи сега ние кога немаме како нели физикусот како ќе дојдеме до ова. Да. Некои автори се одлучуваат да не посветат толку многу внимание на тај натворешен изглед за да остави простор на читателите сами да си го замислат. На имагинацијата. Јас не сум би одбрал таа опција, меѓутоа сега можеби затоа што сепак збориме за лик кој што ќе го има во 9 книги, нели така е планирано. Па сега можеш да го разработиш добро и цело време да му доаѓаш нешто ново, нели, да живееш со него. Да. И сега за некои споредни ликови помали, секој дека можеби тоа не е толку, нели, од физички аспект. Меѓутоа, пак ќе кажам, пред тоа, а потоа доаѓа вистинскиот карактер, нели? Па тука се трудиш исто, имаш позадина, му правиш панели што викаш ти омилени песни. Јас имам многу влијание од поезија и од музика. Мислам, тоа се приметува во книгите, настана популарна култура. И на некој начин тоа што го вметнувам натре е тоа што, ете, јас сакам да го слушам, јас го доживувам, јас го застапувам како мислење и слично, не. Преку ликовите, не само преку главниот лик. Да. Кажи ми, како истражуваш?
Например, седнаш да пишеш книгава, знаеш на кои локации се одбива действото и така натаму, одиш на лице место, истражуваш, гледаш, например, овде седи Виктор Николов, Да. овде седи не знам кој, ме разбираш? Да. И например имаше сега тука действо во Маврово. Посетено ми е, да, Препоставам дека некој хотел Точно. од реалниот живот да, прашање. да, фактички хотелот е и реален, што ја спомнат таму, да, Да. каде што е убиството. Значи одиш и истражуваш и тоа го запишуваш. Да, најчесто да, колку дозволува времето, нели? И опциите, не. Пак ќе кажам Виена на пример, ја опишав од некое ледо, нели, некое искуство кое што сеќавање кое што сум го имал пред 15 години. Меѓутоа тука е Google Maps, нели, и тие сите работи. Меѓутоа еве пред некој ден бев во Стара Скопска чаршија, значи ми треба за потребите на новата книга, нели на шестото приложение во романот. Па мораш да го посетиш и убавото и учиш нешто ново со самото свое присуство таму, нели? Меѓутоа сакаш да ги ветнеш тие работи во книгите, иако ќе измислиш локал, нели? Конкретно таму нешто конкретно ќе биде измислено можеби. Меѓутоа веднаш што ме сместено, нели, во нешто поопширно што е реално, верувам дека ќе ме поблиску на читателите. Да, и мораш да го почувствуваш само за да можеш поубаво да го прикажеш. Точно така, а однос на истражување, можеби на, не знам, дејство, нели, и тие бидејќи сепак Добро, кажеш на пример што пиштал користи, не знам. Претпоставував дека и тоа ќе биде прашањето. Секогаш имам барем имаш некоја дојава од МВР. Да, секогаш. Мислам, нели, кога почнав веќе да го вратив серијалот назад со сигурен език во Скопје, веќе и знаев дека ќе тера, нели, тоа доста книги. Едноставно морав да почнам да се консултирам со луѓе од МВР, нели, и од СВР, и тоа го правам и до ден денес. Се трудам обично да се различни со секоја книга, некои нови за некои, нели, различни, па и различни работи да научам. Значи како имаш некој пријател таму или одиш у МВР и викаш вака најчесто се пријатели, нели, бидејќи секогаш сите имам пријатели, нели, кои што се ако не во Скопје, во другите градови, меѓутоа, нели, и па тие ќе прашаат нешто или ќе истражам на интернет, но се подготвени за соработка, нели, бидејќи сваќаат дека се пак ова се фиктивни приказни и едноставно сакаат да помогнат. Меѓутоа, пази се како колку повеќе го правиш тоа и почнува не само оти, нели, викаме дека живот пише романе. Ама сега доаѓа до другата страна да почнува фикцијата да имитира реалноста. На кој начин? Па началникот, новиот началник во овој серијал, од четвртиот дел што е натаму, Дејан Чурлинов, така. испадна дека има исто име со моменталниот началник на одделението за крвни делекти. Не, Значи името, само името, да. Од каде би го знал јас тоа? Случајно испадна така. И имам една пријателка која што е со него пријател и таа дори на последната промоција во Скопје ми рече пиши тука за него, ова е за него книга, да знаеш. Ама, нели, се случуваат тие некои поклопувања во оваа. Добро се, нормално, да, не. Да, фактички треба да пазиш едноставно, бидејќи се осетливи, нели, теми, секогаш има убиства и такви работи. И знае и таа проверка која што ми ја прават не само лица од, нели, од полициските сили, туку и некои обични читатели да приметат нешто и речат еј смени го ова бидејќи, нели, ќе биде осетливо. И нели јас сум благодарен за тоа и секогаш ги во благодарноста, нели, на крајот, еве на следната книга има една цела страна, ги спомнувам тие луѓе. Да, браво. Кажи ми, колкав тираше кој беше Маро? Да, 500 е првичниот тираж, секогаш, нели, одиме со таа бројка барем бидејќи ова е на некој начин етаблиран серијал кој што. Кој ти е најголем? Да, па тој е, да. Буквално е тој, да. Сега мене ми е, јас фактички на некој начин имам и јубилеј оваа година. 2016 на почетокот испадне на лето на Крит, меѓутоа 2015 негде на есен разбрав дека таа ќе се фактички ќе ја избраа за таа награда романијата и дека ќе станам писател. И ако е така, тогаш ова е 10-та година како што нели сум присутен на пазарот и затоа можеби овој нов роман го повлековме 2025 да биде првичната намера ми беше 2026 да испадне, меѓутоа ќе кога го средив, кога го скоцкав, зошто да не испадне оваа година, таман таа некоја си втората половина од година, цела да ми биде јубилејна на некој начин. И едноставно да се даде тоа обележје дека 10-та година, нели како што пишувам, иако е 5 години од серијалов, април 2020 испадна. Ајде да се вратиме, да се вратиме малце. Имаш книгата напишана и кој е следен чекор? Идеш, правиме моето, јас сакам утре да пишам книга. Имам некој запис, 100 страни, 200 небитно. И што е целта? Мислам, што треба како да направам? Како во изданието тука што го гледаш? Да, треба да отидам во издавачка куќа или може Па види, секогаш е добро ракописот да си го прочиташ уште еднаш. Добро. Секогаш кога си го читаш собственото, нели колку е во порана верзија на книгата,
толку посмешно, верувам. И јас на пример сигурно 2-3 пати како читам една книга пред да дојде да ја паќам на уредник, нели, во издавачка куќа. Откако веќе сум се, нели, сум оставил саботка подолг. Значи ја Меѓутоа паѓаш првиот пат верувам секогаш уште можеби некои 5 пати можеби треба да се провери, затоа што знаеш секогаш мислиме дека кузне како сме си ја сработили работата, меѓутоа има филтри и филтри. И тоа е нешто за кое се сеќаваш, за кое што зборувам, нели, Да. начинот на кој што е многу слично со играњето на покер, нели, со тоа Да, го поврзав. да, покерот. Некоја си метафора така интересна. Меѓутоа, да, нели, од кога е средено, е добро барем некој да прочита што се разбира малку од малку од книги, нели, да знае што чита, за да ти даде некоја си конструктивна критика, нели. Да, каде може подобро да биде. Мислам дека ова не е баш добро, не само од печатни аспект, нели, на печатни грешки, туку и од стилски, од нешто Добро за печатни, веродостојно и слично. претпоставам нели, дека треба лектор. Да. Секако, доколку така помине, а веќе некоја издавачка куќа е заинтересирана, нели, од кога ќе се обратиш. Како да се заинтересира издавачката? Па едноставно Им сите праќаш си имаат, им сите си праќаш имаат мејл, ракописи? нели, каде што да си го праќаш ракописот или нели имаш. Еве јас конкретно сум соработувал со 2 издавачки куќи. Јас сум заштитно лице на Антолог, нели, веќе 5 години. Меѓутоа претходно во Култура едно лето на кај беше издадена и таму победи на тој конкурс. И сега тоа е убаво што го праша за некои што не знаат, нели? Да. Повеќето има издавачи- такви, верувам да, повеќето па има, како не. И ми се обраќаат и мене. И таа дори знаеш малку чудно ми е луѓе како не знаат, ама да сега јас сум 5 години 10 во бранша. Ама ете, да. Сега горе доле сите издавачи си имаат тој конкурс на некој конкурс собствен на прибирање на ракописи. Не, Како наставен Јас како имам награда зборено- или слично. Јас имам зборено со човек кој што има напишано, неам прочитано што точно, Да. романче некој слично, а вика како вика сега да ја давам ја вика книга, да ја пратам на мејл на некој вика може ќе бидам утре објавена во Италија. Да, Хипотетички зборам. така те разбирам. Да. Види, тоа е секогаш тоа некој страв кој што се јавува, бидејќи нели не е ништо договорено, нели. Меѓутоа верувај, јас не верувам дека барем од моето лично искуство некој краде приказни барем во Македонија. Не го верувам тоа. Ние сме толку мал пазар, што таа дури секој ќе го знае, нели, нема што тука да се плаши. Да, нели, можеби во странство, да, меѓутоа па треба да е тоа преведено, да не е на јазикот на македонски, е сепак релативно, фактички тоа е тоа што не кочи како можеби како автори, бидејќи сепак ние доаѓаме од релативно мало говорно подрачје, нели, на јазикот наш го зборуваат. Кога ги кажавме тие во Македонија и плюс можеби уште толку назад, ајде преку сила 5 милиони луѓе, тоа не е ништо односно на некои други јазици светски. Меѓутоа, нели, ние се трудиме таа подршка да ја даваме и мене кога ќе ми собратат никогаш не сум ги вратил. Секогаш им кажувам малте некако што е. Тоа што мене ми се случило, вака и вака стоат работите. Ги имаш тие конкурси. Ако сакаш кај мене ќе те препратам кај уредникот, нели, на Антолог. И слично, и едноставно после тоа останува колку тој филтер таму е, нели, добар, дали ќе биде Треба само среќа. читнато Треба само процесот на среќа е неминовен, мислам тој момент на среќа, нели, едноставно да ти се посреќи, можеби како е запишано некаде или слично, што знам. Ама ако си доволно упорен и таа среќа се на некој начин, не знам, се намалува, едноставно you make your own luck, како ви кажат. Сам си ја правиш собствената среќа. Сега за романи пишување секогаш е полесно, ете, можеби од таа причина што ја кажав, приказната е нели, или да се раскази, нема врска збирка раскази, некоја си метафора замена за животот и секогаш најдобро поминува. Многу подобро од поезија во секој случај, нели? Иако поезијата е па нешто што се оплеменува, мене ми е толку криво што толку малку поезија кај нас се чита. Се издава. Не викам не, меѓутоа слабо се чита. И јас не читам поезија. Мислам не знам. Тоа е по-мигновено некако емоција, не. Можеби во ваков период кога ќе се случи некоја трагедија или немил настан, па ете така едноставно се вртиш кон тоа, нели? Меѓутоа ова е сепак е најпопуларна книжевна форма романот. Мислам со причина, не. Ги спомна јазиците. Да. Имаш преведено книга на бугарски јазик. Да, Виенски гамбит. Тоа е единствениот, мислам Па дека превод официјален е тој, со тоа што моментално се работи на преводот на Кобајаш Шимаро на хрватски. Така. И сега кој едно лето ќе те преведе на англиски јазик. мене Меѓутоа тоа не е од мене само. Да. Не ми е јасно зашто е толку тешко. Треба да најдеш издавачка куќа, претпоставам дека во земјата домаќин, мислам тешко. домаќин. Каде што сакаш да Не е издадеш. тешко колку што бара време. Овој процес бара време и тоа на сите треба да им е јасно. Зошто? Затоа што за ова парче книга да испадне вака како што го гледаме, на нашиот јазик само Добро. се вклучени 10 луѓе. Ко ништо.
тргни од писател, тргни од луѓе кои што препрочитуваат, лектор, уредник, они што ги изработува кориците и после тоа луѓе во печатница, колку и да луѓе да работат. Значи, колку повеќе конституенти има, толку повеќе време ќе треба. И така и треба да биде, ако сакаме нешто вредно да испадне, нели? И ако е тоа така, па замисли кога ќе влезат преведувачи, што нешто да се преведе, колку е поголемо, процесот е подолг, и едноставно времето е тоа. И сега, да, ние можеби, бидејќи сме во Македонија, па, ајде, ограничен ни е тој достап на некои си светски јазици, некои што го имаме, па секогаш треба да фактички ти колку си писател, толку си некој кој што си собствен агент, нели, за продажба на собствените книги. Ние немаме таа агенција за книга, се уште за жал. Литературни агенти тука па малте и да нема, или се вртат оние што се од регионот, па можеби имаат некои, нели, блиски врски со издавачките куќи, меѓутоа ситуацијата е таа кој што е. Дали ги смени понатаму се надевам. Значи, првата книгата е на англиски, така? Едно лето на крите, да, преведена на англиски, има на Kindle, во Kindle издание на Amazon, нели? Так. Тоа ми беше, знаеш како си како нов автор и сите сакаме што е можда побрзо светот да го освоиме. И затоа е тоа така направено. Меѓутоа, верувам дека би дошло момент каде што ќе има и во, нели, во хартиена форма, некој со издавач. Меѓутоа, пак тоа е можеби тука е тоа прашање на среќа, нели? Да, право време за кажем, имаме ние автори генерално зборам кои што се преведени на други јазици со успех се продаваат нивните книги. Тоа сега дали е тоа така, пак што е тоа што може би успехот за некое нешто едно. Меѓутоа имаме, да, сега види, па јас сум како ќе му дојде, ако ова е 9-та година, 10-та каде што сум почнал да пишувам, а 5-та активно од Виенски гамбит наваму, можеби се уште рано за, знаеш, да стасаш и до некој кој што се по, нели, 50-60 години и сепак се на, не знам, на десетина јазици преведени, ама пак тука се тие моменти на познанство, нели, и слично. Јас се доаѓам надвор од фелата, јас сум економист, не сум книжевник, нели. Можеби е тоа нешто што ми дало предност од аспект на тоа дека јас можам да фелам еден поглед на книгиве од друг аспект, помалку догматски, ама по друга страна негативно нешто е што ете можеби ги немаш тие луѓе за толку брзо ти да бидеш преведен на јазици, ама тоа не е нешто што треба да те, нели, обесхрабрува и тоа го кажувам на сите нови писатели, бидејќи веруваме кога ќе видат дека си преведен, неминовно е да те прашаат, како што, едно би ги интересира. Пазарот е тој кој што е, не е доволен за да се живее од тоа, ти самиот го кажа. Да. И секогаш сакаме да бидеме слушнати, нели, надвор повеќе, зашто да не. Представници сме на некој начин на земјата со. Имаш некој дел во Велес? Во книга? Има, како не. Велес? Да, има, во сигурен ризик има дејство во Велес. Ти имаш и понатаму сигурно. Па претпоставувам, најлесно ти е, претпоставам да пишеш. Да, и сакаш да го вметнеш тоа, меѓутоа и сакаш, да. Меѓутоа, знаеш кога требаше да одлучам, кој ќе биде носички лик и сето тоа, едноставно знаев дека треба да биде Скопје за да биде што е можно, нели, подостапно за најголем број од, нели, од македонците, бидејќи сепак ние сакаме да признаеме или не, Скопје е малтене Македонија, значи пол Македонија е во Скопје дојдена. Иако тоа редовно го критикувам во моите книги, во Кобајаши Мавро е спомнато во тоа едно, нели, стоење на семафорот на Виктор. Да. Па и во Мементо море истото на почетокот го спомнувам пред дејството да рипне во Загреб, бидејќи таму дејството почнало во Скопје, а потоа е во Загреб. Добро. Кажи ми, сакаш ли предизвици? Челендж, да, сакам секако и сега сум исчекување изгледа нешто бил тој предизвик. Имам 2-3 спремни, ќе почнеме од наједноставниот. Ајде. Ќе ти читам јас тебе писатели, ти сакам да го избереш тој што највеќе ти се бендисе. Ќе ти читам по 2, ти избереш еден и продолжуваме. Може. Значи повеќето се криминалистика, меѓутоа има и од други бранши. Ајде, слободно. Агата Кристи или Реймонд Чендлер? Кристи. Знаев. Кристи или Едгар Алан По? Пак Кристи би рекол. Агата Кристи или Крис Картер? Тука некаде, ама сепак Кристи. Добро, тука мисле дека ќе има пресвртам, окей. Агата Кристи или Стивен Кинг? Стивен Кинг. Стивен Кинг или Умберто Еко? Стивен Кинг. Стивен Кинг или Фјодор Достоевски? Достоевски. Сварно? Да. Да, јас имам влијание многу во моите книги од него, да. Озбилно, ќе ми кажеш за тоа да заврши, ќе ми кажеш. Достоевски или Себастијан Фицек? Достоевски.
Достоевски или Горан Стефановски? Горан Стефановски. Дека е наш. Па да, и исто и од него морам да го пофалам него и многу ми е криво што ја го немам запознаено тој човек, бидејќи он почина 2017 година, јас почнав да пишувам 2016. Да, има многу влијание од тоа он што го кажува во моите книги, еве ќе ја спомнам за Кобаяши Мару, нели он го кажува, има таа семинална мисла од Диво, не знам беше од Диво Месо, дека во оваа држава вика, нели, како ќе му дојде тоа што мислиш дека е, нели, што нема цена, тоа е уствари најевтино, како го кажу тоа. Да, така нешто беше таа мисла, а јас кај мене па во Кобаяши Мару е кажано сепак живеа во Македонија, нема нешто што не може да се купи доколку имаш доволно да платиш. Да. Нели, конкретно тоа, и тоа го застапуваат ликови кои што се најчесто антагонисти, нели, не протагонистите. Да. Добро, Горан Стефановски или Даниел Силва? Горан Стефановски. Горан Стефановски или Ю Незбе? Незбе. I see what you did there. Да. Добро. Ю Незбе или Майкл Конели? Браво, си истражил исто за мене. Да, види, овој серијал јас што го пишувам е таа мешавина од Ю Незбе и Майкл Конели. Сега Майкл Конели книгите ги немам читано, колку што ја гледам онаа серија која што според неговите книги Бош и Бош Легаси. Таа сега баш сега мислам че ни денови дека испега последната сезона, меѓутоа цела ми е гледана и види, не знаев серијата, пред некој ден дознав усвари дека постои. Да, 10 сезони, 10 сезони, феноменална серија. Такво нешто го доживуваме овој серијал, бидејќи керката, нели, фактички на главниот лик ја следиме како се развива исто, во таа серија, во тие книги исто така. А кај него се Тато мислам дека се среќа главниот серијал за Бош е 24-5 книги, 23-4, така е? Да, апсолутно. Меѓутоа го има и во други книги. Значи го има лекот во 30 книги. Сега тоа не може да се спореди, нели, со македонски услови. Мислам дека и не знам и да некој тоа ќе го направи. Меѓутоа тука е, да, пола е, али би го одбрал Незбе ако може. Бире, и уште еден имам, Ю Незбе или Джеймс Џојс? Види, Џојс може би ми бил, како се вика, би го одбрал тука некаде при крајот на мојата кариера. Зошто? Затоа што тој пак си игра многу со јазикот. Да, со јазикот си игра многу, со конструкцијата на реченицата. Многу малку луѓе го читаат. Тој не е автор, мислам за македонски услови. Не е автор кој што е лесно читлив, како ќе му дојде тоа, нели? Особено кога ќе го спореди со жанровска литература. Меѓутоа, јас доста се инспирам од него. Фактички едно лето на Крит излезена на 2 февруари, на неговиот роден ден, кога испана Туликс. И сега види интересна работа и како ништо не е случајно. Јас уште во првата моја книга зборам за тоа мономит патешествие, иако не со тие зборови во таа книга, каде што некој лик доживува трансформација во текот на книгата. Барем еден, тој што е носечки лик. И тоа е за кое што зборува Џојс во бдењето на Финеган и тоа е тоа кој што тој толку феноменално го прави. Уликс е, нели, некоја преработка на Одисеј. Одисеј го зима како. Па сега во следнава книга, во Мементо море, па што се случува. Постојат 30... Да откриеш премногу. Не премногу, не, со доволно само. Мислам, разговорот не е таков и сакам нешто да ти откриам тие повеќе на други места, затоа што ете така баш нели другарски си разговараме. 24 поглави има Одисеј, нели 24 кантони. Па точно 24 поглавја има содејство надворот од Македонија во следната книга. Значи, гледаш како се, а не ми е тоа конструирано туку така. Тато го мислев да го применам во следната книга. Не ти е планирано, не ми е планирано, не. Така испаѓа. Знаеш, може би е пишано некаде, како да ти кажам. И затоа Џојс ми е така близок и во таа, како ќе му дојде во 7-миот дел од серијалот, сакам највеќе да си играм со конструкција на реченицата, како што тој тоа го прави во сите негови книги, вклучително и во таа последната. Ќе биде тоа тешко. Ќе биде, меѓутоа секогаш сакам барем по тоа да си ставам предизвик плюс. Да. Значи дека Ю Незбе или Джеймс Џојс? Тука станавме на нели. Немаш одговор. Крај. Сега Незбе. Да? Да. Добро, мене од сите овие ми е Даниел Силва. Сум читал него. Првата книга што ја прочитав во животот, зборам. Значи јас беше од Агата Кристи. Не зборам за лектири, што сум читал во школа, туку книга. Тоа беше Убиство во Ориент Експрес. Па, мислам дека и мене ми е право он не зачитано. Таа има дома има. Завозе, значи тоа е страшна работа. И оно се беше тој тригерот што ме натера да читам книги. Такви, да. Па, види, феноменално е направена. Мислам, он има и други книги кои што се можеби уште подобри од незе, меѓутоа самиот факт дека во таа книга имаш
Тоа што последниот таинствено, пресврт е толку спротивно на тоа што го очекуваш, пошто ако е таа книга худанит, тогаш испреде дека everybody did it. Да. Феноменално. А Даниел Силва малце дури го споредив и со твојов стил на пишување во однос на и он има јунак, односно главен лик, Габриел Алон се вика, тој е израелски поранешен израелски шпион, кој што работел во Мосад, или инаку е реставратор на уметнички дела. Многу интересни приказни. Треба да може би да му посветам повеќе шпионски романи пишува, значи гледаш тајни служби и така натаму. Така, како Џон Лекаре можеби, Да, мене ми е фасцинатен. Иначе Даниел Силва е израелец со шпанец со израелско. Да, знам, меѓутоа не знам колку книги од него примерно преведено на македонски. И дали ти ги читаш на македонски или на англиски? На македонски мислам дека има 3 или 4. Така нешто, да. Значи, не знам, не ми текнува се од каде се што има, ама не му се сите, он има веќе мислам дека 14, 12 или 14. Така, 13. Етаблиран автор, да. Меѓутоа не е уште донесен тука. Ама верувам дека е читан, да. А што мислите за шпионскиот жанр? Може да го басиш у криминалистика? Сега дека може. Една од книгите ми е замислена да е таква, таа при крајот на серијалот. Ама дали би било тоа, дали би го извел на толку умешен начин, тоа останува да видиме. Сепак е при крајот на серијалот, знаеш. Ти имаш до тогаш повеќе искуство собрано, да. Баш. Али добар предизвик. Зашо Ю не бе сврна? Мислам, не знам да ти кажам. Види, прва книга што почитав од него беше таа Ловци на глави, која беше нешто заинтересирана за хедхантинг. Да, таа е посебна, таа не е во серијал и па и не е најдобро негово стварување. И од кога таа ја вратив во библиотека и најдов на она сега црвеношика, тогаш Дух беше преведена кај нас, Матица, ама потоа 3 ги зема правата и го истера цел серијал. А само таа беше најверојатно од тој серијал во Матица. И таа книга е толку добро направена од аспект на играње паралелно со времето, значи следиш две приказни, една во историски контекст, друга во сегашниот момент. И беше во таков еден формат каде што следиш припадник на политички сили, нели, кој што треба да разреши нешто. Толку добро така тој момент ми извози, кој што можеби стилот, можеби нели секој еден читател си има некој стил кој што ќе му легне, нели, што знам. Едноставно, окей ти. Например, Агата Кристи е повеќе како ако треба да ја споредувам со некои други мајстори на занајатот, она е мајстор на тропите на жанрот. Отколку стилски можеби, колку што употреба на метафори, на стилски фигури и нели и тој момент. Не дека е лоша, далеко тоа дека е лоша, меѓутоа во однос на други автори, нели како Џојс. Може малце поедноставна, за широка публика. Точно така. Меѓутоа многу добра ентри точка, нели, влезна точка за кога се формираш како читател, нели? Значи на секој би му ја препорачала Агата Кристи и Убиство во Ориент Експрес за прва книга. Па да, како не, или можеби она како се вика и не остана никој, нели? And then there were none. Па таа е историја на занајатот и таа сега. Да. Идем уште еден предизвик. Ајде. Значи вака се. Ова е тежок предизвик. Морам да ти најавам. Уште подобро. Ќе ти дадам неколку реченици од некоја мистериозна атмосфера, измислени реченици од мене. Така. И замисли ги тие реченици дека се во дел од книга. Една реченица е почеток, една е крај и така натаму. Ти според овие реченици ќе треба да ми дадеш наслов на книгата. Претпоставував. Ајде. Значи употреби имагинација. Ајде. Ти читам 5 реченици. Градот беше потопен во темнина, а тишината ја нарушуваше само звукот на сирените. Клучевите беа пронајдени во џебот на мртвиот човек, но никој не знаеше што отвараат. Тишината во библиотеката беше нарушена од звукот на страници што се превртуваат. Огледалото го одразуваше неговиот лик, но нешто не беше во ред. И последна, студениот ветер го галеше неговото лице, додека чекореше по пустите улици на градот, барајќи трага која можеби повеќе ја немаше. Што знам од вас, што те слушам вака и има силна ноир атмосфера, она атмосфера. Ја така ја доживеав барем. Така? Би рекол hard-boiled. Сега, како би го превел тоа на македонски? Hard-boiled. Тешко сварливо, Ние немаме директен превод на тој термин. Не, тешко сварливо, туку преварено. Не. Нема, сум го читал тоа, сум го истражувал, да. Али јас ја доживеав како hard-boiled, да. Да.
Ја не ми Може беше би. замислено, само реченица пишував онака, ама да. Да. Значи тоа се свеја. Тоа е како прво, да. И сега имам повеќе прашања, Ајде. ама сам не одговараш кратко. Ајде. 2-3 збора. Што е поважно во добар криминалистички роман? Силен негативец или неочекуван пресврт? Силен негативец. Да? Да. За мене. Да, за мене друго. Добро. Ако можеш да решиш еден нерешен вистински криминален случај, кој би бил тоа? Од реалниот живот. Да. Се надевам Смилковско езеро. Да? Да. Браво. Браво. Кој е најопасниот тип на убиец? Серијски, импулсивен или добро организиран? Това е да добро организирано. Добро. Кој е најчесто клише во криминалистичките книги што те нервира? Мене си живеа среќно до крајот на животот. Најзборно. Да. И оваа книга не завршува на таа нота, фала. Да, добро. Доколку треба да напишеш книга во друг жанр, кој би било тоа? Научна фантастика, најверојатно, можеби. Ја мислиш шпијунски ќе кажеш. Да, би сакал ако ништо друго да ја искомбинирам со овие тропи од овие жанрови. Да. Или евентуално хорор мистерија. Ама една од тие две верувам ќе биде. Да, добро. Хорор. Немам читано хорор. Оно блиску е да ги искомбинираш тропите на жанрот со ова што ја го пишувам. И едното и другото. Да. Имаш и ти малце така крвави. Да. Сцени. Секако. Добро. Инстинкт или докази? Што би избрал као детектив? Види, сите се водиме од инстинктот, ама на крајот доказот е тоа што ти ја врши работата. Да? Политички одговор. Да. Добро. Кој е најдобриот измислен детектив според тебе? Види, мора да биде или Херкул Пуаро или како беше Шерлок Холмс. Најверојатно Шерлок Холмс. Шерлок Холмс, да, дефинитивно. Добро. По кој детал најлесно се фаќа убиец? Мора да е мотив. Мотивот? Да. Секогаш кога се друго фали, го бараш мотивот. Онако одиме ке мотивот. Кој е најдобриот мотив за злосторство? Одмазда, љубов или пари? Најчесто се тие последните две, нели? Секогаш ја така викам, вреди да се пишува за војна или љубов како ќе му дојде. Меѓутоа, мене ми се омилени ревенж оние сите приказни, да. И најчесто го ставам кај мене и во книгите, тој е момент. Да. Ево интересно. Викам, дали е полесно се напише сцена во книга збориме, на злосторство или сцена на откривање на вистината? Сцената на злосторство се учи. Знаеш? На почетокот ќе биде тешко, потоа ќе научиш како правиш тоа. А секогаш тоа второто, цена на откривање на вистината, ќе биде вистинскиот трик на занајот. Значи, потешко представам тоа дека. А што е потешко, да го измислиш убиецот или да ја сокриеш вистината од читателот? Да ја држиш вистината до крај. Види, се учи и тоа второто, меѓутоа секогаш ќе биде најпотешко тоа. Да. Зошто? Затоа што не морам да го кажам, ама секогаш го откривам, бидејќи откривање дел од занајатот. Вакви книги кои се пишуваат, секогаш се трга со планот на негативецот. Секогаш треба да имаш цела приказна замислена. И после тоа треба полека да откриваш. Значи кога читаш една книга, содржината која читаш, тоа што го чита читателот е обратно од тоа што го прави авторот. Со однос на дозирање на сокривање на информации. И секогаш кога си нов во жанрот и кога пишуваш, ја на почетокот сум почнал така. И после можеби во текот на книгата, како што читателот настапува. И во тек на книгата се коригираш, нели? Меѓутоа како стануваш подобар писател и автор, тогаш мораш обратно да. Значи мораш ти обратно да го имаш смислено целиот процес. За после тоа ти да почнеш да пишуваш и дел по дел да откриваш содржини. Тоа воопшто не е лесно. Меѓутоа е нешто што се учи, не е дека не може да се научи. Да. Фала. Молим. Добро. Што е посомнително, сведок кој зборува премногу или сведок кој молчи? Секогаш сведок кој зборува премногу. Да, тоа и во само Бог просто го кажувам, да. Би можеле некогаш да напишеш приказна од перспектива на убиец?
Целосно не сум пробал, не верувам, меѓутоа да, јас во претходните книги, па и ова делумно, меѓутоа имам некаде и во прво лице каде што убиецот зборува, што Да, на некој и во начин ова- перспективата, и во ова има, нели, и да, во ова и има, во да. тука, во трето не во прво, меѓутоа Тешко е главен лик да ти биде. Тешко е, али ајде, не викам не, можеби во една таква хорор мистерија би се случило и тоа, ама не знам. Дали. И уште едно прашање за крај. Колку е важно крајот на криминалистичкиот роман да биде неочекуван? Па Можеби најважно. да, види, она што го кажува Аристотел, нели, истовремено да Да. биде неизбежен, меѓутоа и на некој начин неочекуван. Сега па и постојат разни начини на кои што можеш да го направиш неочекуван. Ако главното дејство завршува со можеби, ајде, некој по осомничен кој што нели читателот го провалил унапред, окей, меѓутоа пак можеш нешто друго да премениш, што ќе биде неочекувано, нели, во личната приказна на ликовите или слично. Ама да, се трудиш да со секоја една нова книга да нешто да биде различно однос на претходната, нели, и нели, тоа веќе останува читателската публика да каже колку е успешно или не. Не можеме ние за себе да зборуваме. Не е благодарно, нели? Да. Кажи ми фидбек од читателите. Фидбекот од читателите ми За кого е ги спомна секогаш најважен, да, и за сега е стварно сега значи клише можеби звучи, ама е позитивен, ги гледаш тие нели на Goodreads, нели reviews, или ако Да, се да, нели значи на баш- Facebook по групи и тие Да, работи. баш гледавме, сите ти се 4,5 звезди, што е многу високо. во Тоа е однос малку на- неблагодарно Не, да се мислам, немам споредено со квантифицира. другиве. Да, да. автори, Малце е меѓутоа- неблагодарно да се квантифицира, веќе отвара некои други дискусии дали воопшто тоа треба да се прави, знаеш. Меѓутоа како рецензии, види, како рецензии, рецензија се да. рецензија. Зборам за оценката како оценка, нели, во бројка. Меѓутоа, рецензија секогаш ми е драго кој ќе прочитам и секогаш Кој е напишано. кој е напишано, значи некој го допрело, нели, и посуствувал потреба да стави нешто на харт, нели, да искуца, што е крајната цел на литературата, нели? Да. И едноставно повеќе сакам рецензија без оценка отколку леле ако е нешто високо. Не ми треба тоа, сакам мислење да чуем, затоа што на тој начин пак ќе добиеш и конструктивна критика, ќе станеш подобар како автор. Онда можеме да збориме до утре са Беле, ама ја Да. имаше две прашања пред да завршиме, зашто сат и 20 минути сме веќе. Летна, браво. Кажи ми, кај можат да ги најдат читателиве твоите книги? Да, значи книгите како овој серијал, така едно лето ќе се нели се продаваат во издавачкиот куќа Антолог, меѓутоа нели низ сите овие други поголеми дистрибутери низ Скопје и во другите градови. Секако нели онлайн си се таму и секако нели кога испаѓа нова Чекај, книга, има, тука сме на сајм, сме присутни, нели. Чекај, имаш и веб страна. Да. На веб страната може да се Но веб страната се носи на страната на Антолог. Аха. Да. Добро, окей. Ја мислев дека може да имаш Не, тука онлайн не. продажба или Не, лично. мислам за сега не бидејќи нели сум заштитно лице на Антолог. Така, да. На Сајмов, што може да очекуваме? Ќе видиш таму, значи... Да, значи сајмот на книга кој што од 8 мај почиња, ако не се лажам, една недела, нели? Втората недела од мај сме таму, да претпоставувам дека би бил, ако не секој ден, секој втор ден таму, да ќе има и Ќе ден дојдам. каде што би бил и ја би те поканил секако, бидејќи беше така добар домаќин и ја може да кажам дека не ти правам лице, ама ова е најдобра емисија у која што имам учествувано, ама не се ни сомневав дека ќе биде стварно забавно, затоа Ми се што свија. гледам нели што правите. Добаре. О, значи викни му уште еднаш. Слушај, нека помине време, нека си нареди некои други луѓе, нели, место. Да, во емисија. чекај не, за Мемето Мориот веќе чекам да извадиш и сакам да ја прочитам. Да, сега фала ти уште еднаш и за гостувањето, нели, и за мислам дека баш она име направивме интересно на луѓето. Искомбиниравме онаа забава и малку нели и ова друго што е поуката. Секако на сајмот нели ве очекувам. У пресет на сајмот сигурно ќе биде тој датум нели според кога јас би бил јасно, таму. Иако за време на сајмот еден ден ќе бидам во Битола, каде што овој роман доби награда од фондацијата Такец за роман нели Значи, на уште еден имаш... годината. Да, има неколку награди, ама Кажи, види го. не, ама види, Да види скромен. да, не е уште објавено, нели, меѓутоа ми е најавено и тогаш Така. морам да се појавам таму, нели, за да ја земам таа како плакета. Мене ми е драго што конечно мои книги, меѓутоа не само мои книги, бидејќи се морам уште од нешто да те жанрот прашам. се, Морам уште се нешто да те добиваат прашам. награди. Во Македонија зборам. Мгм. Има ли некој напредок од 2016 година до сега во однос на книжевноста? О, апсолутно. Збориме за модерна книжевност. О, не зборам апсолутно. за
Апсолутно. Ја лично не гледам напредок. Се зависи у кое поле мислиш напредок. Продажба или генерално зборам продукција. за све општо онака. Аха. На напредок има у аспект на тоа дека и јас кога едно лето на ќе ти извадив, ајде на прстите на, ако не на една, на две раци се броја современи писатели. Да знаете дека е така. Да, си зборам современи, не зборам за некои повоени. Да. И сега се толку. Не, сега ги има повеќе, веруј ми, секој издавачко ќе си има барем по 5, што се вика, нели од вие поголемиве. И сега ако земеме дека се 5 најголеми, 5 по 5 пати направи математиката, нели 30 на сигурно автори ќе дојме како така ќе ми текнат. Само во жанрот ќе ми текнат како ја што отворам. Може би не 10, ама 7 сум сигурен. Што значи дека се креира нешто. И мене ми е драго што сум јас дел од тоа, од аспект на тоа дека може би некој предвесник сум бил или слично, знаеш, каде што и така и се кажувам во моите настапи, значи водечки од аспект на жанрот, знаеш. Не најдобар, не најпродаван, туку водечки некој што го бутка жанрот, позитивно насока што таму треба доди. И така ми доживуваат луѓето, мислам се надевам. И ќе продолжам и така да настапувам и сега ќе видиме дали и квалитетот ќе исплива на површина, зашто затоа што мора да има квантитет, така? Нели, како ќе му дојде? За да дојде тоа кој што е и ние сме тука за да го поздравиме тоа и да повикаме луѓето да творат, нели, бидејќи само така се расте. Ајде, ова врзи го со пораката за. Да, само така се расте како човек, оти преку творење ние се ставаме над природата. Има два начина кои што човекот се става над природата. Едно е творењето, креирањето, без разлика дали е живо или неживо наследство, нели? А другото е уништувањето. Сега секогаш надминувањето над природата, нели, ние како луѓе преку уништување на среден до дол крок води до проклетство, нели, до себе уништување. Не се расте преку уништување, преку создавање се расте и да, тоа е мојата порака, нели? Создавајте на било каков начин. Јас имам порака, читете што може повеќе. Што имаме толку македонски автори, ја не бев свесен тоа, дефинитивно. Да. Да, ќе се наслушам јако повеќе домашни автори. Има што да кажат, да, апсолутно. Имаме. Ти благодарам што беше гост. И се надам дека со следните книги ќе имам уште поинтересни разговори. Се надевам и јас. Поздрав до тебе и до твоите нели гледачи и да, се гледаме во некоја наредна прилика. Останете во добро здравје. Фала.